Лифч. Опозицијските партии се едногласни дека нема услови за одржување на избори на 5 јуни. Упатија критики до ВМРО ДПМН е поради одлуката за поднесување на листи со кандидати за пратеници до Државната изборна комисија. Лидерот на Демократски сојуз Павле Трајанов рече дека одамна изјавиле дека нема да учествуваат на изборите на 5 јуни. Мислам дека се работи за класичен театар на абсурдот, владеачка партија ВМРО ДПМН да подготвува кандидатски листи, па најавува дека ќе учествува на изборите на 5 јуни, за кој што повеќе од јасно е дека тие веќе се одложени, дека нема да има избори на 5 јуни. Од унитети велат дека пред да се одреди датумот за избори, треба да се спроведе договорот од Пржино. Прочистување на избирачкиот список, закон за медиуми, прашањето за специјално обвинителство, односно за специјалниот суд, департизација на државните институции и секако држава или влада која ќе произлезе од фер, демократски и транспарентни избори. Според движењето БЕСА, ако се одржат изборите, тогаш тие ќе бидат нелегитимни. Избори на 5 јуни не може да има, но доколку тие се одржат, тогаш ќе бидат нелегитимни. Движењето БЕСА смета дека прво треба да се обезбедат услови за фери демократски избори, а потоа да се одреди датум за избори. СДСМ, ДУ и ДПА вчера потврдија дека нема да одат на избори, тврдејќи дека не се исполнети условите за нивно одржување. Доцна синоќа непосредно пред истекот на рокот, ВМРО ДПМН поднесе листа со кандидати за пратеници до Државната изборна комисија, на кои се најдоа и нивните коалициски партнери. Новина е тоа што на овие листи ќе се најдат и членовите на партијата ГРОМ на Стефче Јакимовски, кој до предпоследните парламентарни избори беше лут ривал на владеачката партија.